Kako desert za vaše to utrešno meni, vi predlagam da podgotvite ledeno zadovoljstvo. Počuvame so podgotovka na korit. Limonad go cedime vo cedok. Jajcata gi kršim, gi delime belkite od žolčkite. Gi matime belkite so miksi. Го додаваме шеќерот во прав. Го додаваме лимоновиот сок. Откако смесата ќе добие потребната цврстина, го исклучуваме миксерот. Ја распоредуваме смесата во тркалезни калапи за печење обложени со хартија. Потоа ги ставаме калапите во ревна. Печеме 60 минути на температура од 150 степени. Ги вадиме корите од калапите. Долниот дел од калапот за печење го наросуваме со лебни трошки. Во калапот ја ставаме првата кора, отстранувајќи ја хартијата. Ја премачкуваме со сладолет од ванила. Врз него го нанесуваме сладолетот од чоколада. Го прекриваме со втората кора на која ја отстрануваме хартијата. Во сад за матење со миксер ја матиме сладката павлака. Отсекуваме парче од леденото задоволство. Доставаме на чинија за сервирање. Изматената сладка павлака ја ставаме во готварски шприц. Со топчиња изматена сладка павлака го прекриваме парчето ледено задоволство. Декорираме со капини, сечкани ореви и тенки долгнавести парчиња чоколада. За подготовка на овој десерт нам ли беа потребни 90 минути.